Локалната самоуправа на Кочани ги започна проектните активности за изградба на мини акумулација на Осоговските планини, наменета за водоснабдување на туристичкиот центар Пониква. Во тек е постапка за избор на фирма што ќе ги направи истражните геотехнички испитувања и ќе изработи идеен и основен проект за браната, а за што од општинскиот буџет е планирано да се потрошат околу 2 милиони и 200 илјади денари. Мини акумулацијата ќе биде лоцирана во местноста Арамиска чешма, во непосредна близина на Пониква. Главна цел ќе биде да обезбедува вода за постојните и за новите викендички во населбата, за одморалиштата, како и за планинските поила за сточниот фонд. Вкупниот капацитет на браната е планиран на околу 52.000 кубни метри вода, а височината на насипниот преграден ѕид е 19,5 метри. Освен за водоснабдување, браната ќе треба да обезбедува вода и за производство на вештачки снег. Со оглед на специфичната локација на акумулацијата, за да се обезбедат доволни количини вода, освен постојниот поток, предвидено е да се изградат и три доводни канали со должина од 660 до 1300 метри, кои ќе опфаќаат дополнителна сливна површина. Во моментот тече рокот за пријавување на заинтересираните проектантски фирми, кои би ги воделе истражувачките работи на терен и би го изработиле идејниот и основниот проект. Пријавувањето на повикот трае до 7 февруари, а според условите во спецификацијата, проектната документација треба да биде изработена во период од 7 месеци по потпишувањето на договорот со фирмата што ќе биде избрана на тендерската постапка.